Државата ќе ги обештети земјоделците кои се соочија со штети од поројните дождови, со кои беа зафатени повеќе површини од источниот регион. Најпогоден регион на истокот беше општината Чешиново-Облешево, каде што беа поплавени над 30 хектари земјоделска површина, од кои 11 хектари пченица, 16 јачмен и луцерка 3 хектари. Во јануари, февруари и март наврнаа над 300 литри на метар квадратен, а тоа беше причина под вода да се најдат многу земјоделски површини. Најпогодени од источниот регион беа и селата Чифлик и Кучичино. Досега од овој регион се поднесени 63 пријави од земјоделци на кои поплавите им направиле големи штети. Во наредните неколку месеци ќе започне постапката за фиксно утврдување на штетите кои ги имаат на своите земјоделски посеви. Луѓето треба да бидат подготвени и да соработуваат со комисиите кои ќе ги вршат проценките, за да може што попрецизно да се утврди вистинската штета. Прво ќе се обештетуваат штетите во земјоделството, а потоа ќе се врши обештетување на мостовите, патишта, свлечишта и потпорни ѕидови. Вкупната проценка на оштетени површини изнесува над 1 милион денари. Од Министерството за земјоделство апелираат до сите земјоделци да ја искористат можноста и да ги осигурат своите посеви од ризик при невреме, бидејќи на тој начин, доколку се соочат со штети од невреме,